Судиката Олја Ристова побара од шефот на кривичен Иван Џолев да биде иземена од предметот Титаник 3. Поради притисоци Ристова нема да суди за изборните нерегуларности во Чаире од 2013 година. Во барањето го навела повикот на шефицата на СИО Катица Јанева во емисијата Код на телевизијата Телма, кој можел да влијае. Јавната обвинителка Катица Јанева дава изјава во контекст на наводните закани од еден од бранителите во конкретниот предмет, упатени кон обвинител од надлежното обвинителство. Во таа насока Јанева во својата изјава бара од новинарите и јавноста будно да го следат овој предмет, бидејќи судот, како што вели, не ги прифатил овие наводни закани како сериозни и не презел мерки во тој правец, како и тоа дека не е воспоставен соодветен ред во судницата. Изјавата на Јанева кривичниот суд ја гледа како обид за директен притисок врз судијата. Кој ќе го води предметот треба да определи електронскиот систем во кривичен. Судењето Титаник 3 ќе биде дежаву. Трет пат ќе се презентираат истите воведни говори и доказите, бидејќи ова е втор пат како процесот се враќа одново. Претходниот пат беше иземена судиката Гордана Спиревска поради здравствени причини во семејството. Дека во 2013 година на локалните уништувале изборен материјал, обвинети се Ејуп Алими и Исмет Гури. Последно во јавноста поврзано со процесот Титаник 3 беше кривичната пријава од обвинителот Гаврил Бубевски против адвокатот на Алими, Мефеил Арслани, бидејќи имал докази дека му се заканувал.